Младински образовен форум во изминатиов период работеше на анализа за мониторинг и унапредување на работата на Агенцијата за млади и спорт за периодот 2014-2016 година. Еден од клучните наоди во таа анализа е дека недостасува правна регулатива со која што ќе се утврдат надлежностите и полињата во кои што Агенцијата за млади и спорт делува во областа млади. Во моментов постои само еден закон кој што со еден член го регулира ова. Па затоа, една од препораките е да се креира закон за млади, во кој што детално ќе се уредат сите работи кои што Агенцијата за млади и спорт во соработка со останатите институции и младинските организации и младите во Република Македонија би требало да ги работи. Понатаму, она што можеме да го заклучиме од добиените одговори од останатите министерства и институции надлежни за млади е дека недостасува и соработка помеѓу Агенцијата за млади и спорт и останатите надлежни институции, па нашата препорака е во иднина да се работи и на ова поле, односно сите надлежни институции за млади заедно да ги креираат препораките за младите и проектите за младите. Кога веќе сме кај проекти за млади, тие не треба да се креираат провизорно и популистички, па затоа предлагаме во Агенцијата за млади и спорт да се креира посебно одделение, кое што ќе е одделение за истражување, чија главна задача би било да ги следи младинските трендови, да ги истражува младинските политики, да ги истражува младинските потреби и проблеми и врз база на наодите кои што тоа одделение ќе ги продуцира, понатаму да бидат креирани сите младински политики во Република Македонија.